amandman za zakonski utvrdena visina na plati, koji što go predložime, vo člen 183a, predviduvaše. Neto plata na помлад асистент на факултета е во висина од 1,5 нето плати исплатени во Република Македонија во минатата година. Понатаму, нето платата на асистент на факултет да е во висина од 3 просечни нето плати, нето плата на доцент на факултет во висина од 4 просечни нето плати, нето плата на вонреден професор на факултет да е во висина од 4,5 просечни плати, нето плата на редовен професор на факултет да е во висина од 5 просечни нето плати исплатени во минатата година во Република Македонија.